Со нашите пари тие земаат големи плати и сега земаат големи пензи. Тоа не смееме да го дозволиме повеќе. Проблема не више, не смееме да го дозволиме тоа повеќе и затоа ве молам да бидеме единствени, да си го бараме своето без Трнима. Да го бараме своето. Затоа што тие кои земаат големи пензи ствари големи плати, зедал големи пензии во почетокот. А отко зедовре плати, значи, тој ако зел 30.000 денари, јас сум зел 10.000 денари. Со линеарното покачување нема никакви противзаконски ора, бидејќи разликата останува иста. Тој зема 500 денари, јас земам 500 денари. Значи тој ќе земи 30.500, ја ќе земам 10.500. Нема никакво усогласување на пензиите. И тие викаат дека не било законско. Тоа е законски и така треба да го радиме. И Уставен суд, еве, имаме со подаено приговор до Уставен суд и треба да го слушаме. А и Уставен суд не го решава тоа, бидејќи не е на него, во негова надлежност. Ама не, Уставен суд не реши за нив. Сами ти си реши. Ама и тоа е правилно. Ама и ти си за пари. И Уставен суд си зеде таму 80%, и парламентот си зеде Уставен. 80%. И тие беа един да си трекуваме и чолиме Скопје пак. Ако треба, ќе му вратиме шарената револуција. Така. Одикувате да со шарена револуција и ние ќе видиме шарена револуција на 80 години. Како не му е срам? Нема, мораме да бидеме единствени. Оти ние, оваа генерација, ако успееме да ги направиме пензиите да се покачуваат линеарно за сите, тога ќе остане и за идните генерации да биде така. Значи, нашите деца, кои ќе појдат пензија, ќе земаат линеарно покачување на пензиите. Нема некој кој игра, гледате по канцелари и футбол, да земи таму многу голема разлика. Најниската да се зголеми. Тоа нормално е. Најниската да се зголеми, а понатак да биде сето покачување на пензиите линеарно. Е тоа. И на тоа треба да обстанеме. И цела Македонија пензионерите се за тоа. Млеко, кој може да си купи кило млеко 80 денари? Никој. Така е. Кило јогурт е сега 100 денари. Така е. Така е. И затоа, да не се откажуваме. Пренесете и на оние кои што не доаѓаат. Такви не има близу. 11.000 пензионери на ниво на општина Прилеп и околните села. Тие значи, или имаат дополнителен приход, или чекаат нивните деца кои ги испратили во странство, да им купат дрва, да им парат, пратат пари за лекови, да им купат се што им е потребно, па да на општо е. Затоа што, тој што не е представник за парламентот и тој треба малце да не застапува таму. Народот, верувајте, од рекогаш било и ќе биде.
Народот мести именува некого, народот си го сторива. Еден апел сакам да ви упадам кон сите пензионери од градо и по селата. Значи во Прилеп и Прилепство има 16.000 пензионери, а јас толку гледам 100 луѓе, секој ден се истите. Зега молувам, ако сакаме да постигнеме тоа што бараме, треба да излезиме во поголема масовност. Поголема масовност, значи не може истите секој ден пензионери да излегуваме на протести. Јас еве е кратка и јасна ќе бидам. Почитувам премиере, значи ве следев с носки на сите телевизија. Кажувате дека не е законски менјанство покачување на пензиите. Ако не е законски, ве замолувам да си направите нов закон, да се усогласите и да ви не покачите менјанство на сите пензионери пензијата. Ве замолувам, не до крајо на годината, да формирате минимална пензија, туку шо по-скоро, най-кратко. Значи, не може бие до нова година да живееме со низени пензии.